Земјите во регионот го одложуваат пописот на населението заради големите бројки на ново заразани од коронавирусот. Македонија пак ќе го реализира. Хрватските власти официјално потврдија дека нивниот попис е одложен за наесен, но со резерва дека ако здравствената состојба не дозволува, тој повторно ќе биде пролонгиран. Македонските власти пак велат попис кај нас мора да има. Имаме протоколи како да се попишуваме. Првиот човек на владата не размислува дека пребројувањето на населението треба да се одложи. Вели другите земји може да се го дозволат тоа, оти имале направено попис во изминативе 10 години, а ние не. Не гледам никаква причина. Дури секако предпоставени околности на повеќе заболени од просекот, не гледам причина за да се одложи процесот и не треба да се одложи процесот. Процесот е директно предвиден со сите мерки на протоколи здравствени и безбедностни во време кога имавме по 1800 бројки на ден. Значи тогаш се дефинира и протоколите, се правеа концепциите со се, тоа беше септември и октомври кога беа високо бројките на скалата. Така да начинот на пристап преку анкетирањето јасно дефиниран со почитување на безбедносните протоколи и не треба да го одложиме. И Симовски, кој е директор на Заводот за статистика, вели дека нема пречки пописот да се одржи, но остави минимален простор дека може да се одложи, само ако Комисијата за заразни болести донесе таква препорака. Комисијата за заразни болести апсолутно ја следи состојбата на дневна основа. Ако, не дај Боже, ситуацијата да дојде таква да не се ли сходно ќе биде спроведувањето на пописот, а тоа го препораша комисијата, ние апсолутно ќе го почитуваме тоа. Нема да дозволиме никој да биде ставен во опасност, дополнително да биде причина за ширење на ваку. Меѓутоа, во овие моменти, ние ги планиравме сите активности со согласно со стојбите во ноември, кога беше најголем пикот, може и има услови да се спроведе операцијата на терен. Предходно и Бугарија го одложи пописот, а и повеќе европски земји не сакаат да ризикуваат да попишуваат население во време на пандемија.